К15! Добар ден. Добар ден. Нова опрема имате? Не бе, дечко, зашто? За пориба. За пориба? Да, бе. Јас па те гледам оти пендрак не носиш, викам се со трска да не и тепате луѓе, ама. Не бе, дечко, бе, трска за пориба, бе, на одмор сум дојден, имам резервација. А ти си на одмор. Јас па те гледам со џамаданче, мислев службено не си дојден. А, не, ова си е мое лично. Друга имам службена. Што ја дужам таа, иначе ова си е лично мое. А. Се извини, вака што ќе те прашам, не е ништо лично. Ова е скап хотел е. Ќе имаш ти пари да го платиш? Ја дали ќе имам пари да го платам? А, добро, да те опита јас, што? Ти знаеш од кога ги направивме казните на процент, да се здробевме од пари зимање. А баш ка сега има муабет дека раскрсници ги давале под концесија. Ќе видиме, чекаме. А ќе имаш толку пари ти, зашто си сам? Жена ми е трудна. А, браво! Честито, мајсторе! Трето дете. Таман треба да се породи зимовска и ќе капне паричка и за зимување. Јас све плански правам, бе, друже. Убаво, убаво. Него, добро, шо ти е муабетов? Шо е сега толку скап хотелов? Мене не ми е јасно. Шо е работата со хотелов? Заш е скап? А не гледаш разлика ти? Ништо не гледаш? Собиве се по фенг шуи правени. Фенг шуи? Кај ми е познато ова фенг шуи? Ха! Ми текна, бе, па тој го имам казнето ја пред година дена. Е, сега ми Како го текна. Казни, бе? Заш го казни? Ем, заш стаил аквариум у кола, заш го казни. И после компензираше да не плаќа, па ми го уредуваше станот. Додуше, да ти кажам, и ја многу идеи му дадов. Имам ја осет за таа работа. Толку фалеше да се упишам на архитектура. Е, волку, за малце. Сакаш да ми кажеш оти немаш факултет? Шо има веза шо немам? Со средно не е лошо, бе. Тоа што немам факултет нема веза. Јас сам се надградувам, си читам цело време. И шо читаш? Па сега почнав со билборди, пошто таква ми е работата. Па после планирам да продолжам со весници, па после со книги и на крај кога ќе стекнам познавања, ќе пристапам кон читање на крстословки. Валјда решаваш крстословки. Жена ми ги решава, бе, ја ги читам. Све плански правам ја, бе, друже. Ги решавам крстословки. Добро. Ево ти, господине, се овде имаш. Значи, доручекот ти од 7 до 10, ручекот од 11 до 5 и вечерата од 6 до 10. Ево ти го. Ево ти и клучеве и убаво да ловиш. Добро, бе, шо хотел ова, бе, друже? Како шо хотел е? Шо му фалит? Се, доручек од 5 до 10. Ручек од 11 до 5 и вечера од 6 до 10. Па кога ќе идам на плажа, бе? К15!